да ја разгледаме втората задача од деветиот тест. Според цртежот покажи дека АЕ е еднакво со БЦ, кој признак за складност на триаголници го употреби при тоа? Имаме цртеж, ДЦ е 5 сантиметри, ЕД е 5 сантиметри, аголот во темето А и аголот во темето Б се прави агли, аголот во темето Е е 50 степени, во темето Ц е 50 степени. Треба да докажеме дека АЕ е еднакво со БЦ. За да тие две отсечки бидат еднакви, имаат еднакви должини, треба да се соодветни страни на складни триаголници. Ќе го видиме тоа. Доказ. ДЕ е еднаква со ДЦ од услов во задачата. Аголот А во темето Е има 50 степени. И во темето Ц има 50 степени. И тоа е од услов. Досега имам по две страни еднакви и по една страна еднаква и по еден еднаков агол. Аголот 1 и аголот 2 се накрсни агли. Затоа се тие еднакви. Сега имам агол, страна, агол. Признакот АС следува. Триаголникот АЕД е складен со триаголникот АЕД. Со кој триаголник е складен? Правилно треба да напишеме. На темето А соодветно ќе му биде темето Б. Б, Ц, Д. Докажавме дека тие се складни триаголници. Соодветните елементи на складните триаголници се еднакви. Нас ни бара да докажеме дека АЕ, со што е еднаква АЕ? Да погледнеме од другата страна, со БЦ. Баш и тоа требаше да го докажеме. Го употребив признакот АС. За вакво решение предвидени се 9 поени. Благодарам на вниманието.